Среќен, но пред се многу скромен. Амир Дестанов од основното училиште, браќа Рамис Хамид, раскажуваше за надпреварот кенгур и освоеното трето место по математика. Амир живее со неговата тетка и нејзините 9 деца. Во скромни услови, но секогаш редове на училиште и со желба да биде добар математичар и да биде иден инженер. Сакам многу математика да учам и пробам нешто да научам. И ете нешто научи, дека сега сите те знаат. Каде што ќе те гледат, ќе те поздрават. Судбината во животот го оставила без родители. Нема лесно детство и посебна соба за учење и услови кои ги има секое дете кое оди во училиште. Семејството едва и сврзува ден со ден и со храна, и со пари за сметки. Но за него најдобро е што неговата тетка му дава поддршка и сака тој да биде добар математичар. Со мојот брачет помалу што учи тука, сега трето делење со него вежбам, кога има тој домашно. И него го учам и го помогам. Целото училиште се гордее со него. Она што е потребно е помош и на семејството каде живее, со цел да може да продолжи и во средно образование. Многу често Амир учи и на свеќа. Се јавија луѓе од странство кои сакаат да му помогнат на ученикот, сакаат да му помогнат додека учи, со тоа што ќе му се обезбедат средства за храна, за училишен материјал. Неговата наставничка по математика вели дека и покрај тоа што Амир во пандемијата учел од книги, бидејќи чисто во домот немал струја за да биде онлайн, одлично продолжил со математиката. Бранка, наставничката по математика, вели дека работи со него дополнително. Многу беше радосен кога му предложев да учествува на кенгур, но направи тажен израз на лицето и тогаш сватев дека нема свои средства да учествува. И тогаш со договор со директорот му обезбедивме средства за учество. Тој не направи многу горд нас како училиште и се надеваме дека ќе продолжи по патот на успехот. На надпреварот учествувале вкупно 18 деца од ова училиште.